Ave, sme Jurija sme. Znaš čekale, kako? A? Au, sme Jurija. Оне Бранко Кутрио Глата, не знае кај му е тој. Донесен од Демирхисар, нема појма што се случува. Овој користи гужва, Кире Катангата користи гужва, абе сме Јурија, место да работат на терен, тие, абе секој 15 дена инспекција ми пушта око. А брат му? Кој, брат, Ефто? А. И ти знаеш кој е Ефто? А. Тој, тој ги води чкембарите и го води ракометот, и вака прај. Од Владко Чинко зема 3,5 милиони, од Циле зема пари, кај нас ги уценува советници, ја му даваме од општина пари, и никој жив не знае колку пари има, а ракометарите плата немат. Е, таква е ситуацијата. Тоа е, тоа е сонив. А он работи на Сари најста? А тој е главен, главен галамджија. На Царина можеш да замислиш. Ба, да, бе, тој кај вас е, точно, бе, да, да, да. Ово е у полиција, ово е Царина, бе, тие опасни бракја. А бе, опасни, ама знаеш како? Да се на место не е проблем. Ама малце таму, знаеш како, имаат краток спој во мозокот тие, вотко. Озбилно ти викам. Да, да. А бе, ај, ние ги трпиме, човеч, ај да не правиме гушва се, ама стварно е претерај работата. Мислам, знаеш како, вие може да си проверите и службено и се, ама не, не личи, ни го рушат рейтингот, знаеш, како да ти кажам, лицето ни го рушат. Не може се Кире Катанга со уцени добива награди таму, па мене ме местат, јас му давам награди. Нема везе, советот ги дели тие награди. Не, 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 не. Абе, Бог да чува, рекетари првокласни. Не, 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 не. Озвилно? Не, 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 не. Таква е ситуацијата. Гордана Шови, как ги познава? Па не правите за нив момент. И па направите идниот пат. Спомнете, видете. Мислам, стварно грео да еднеш 100.000 град сме, од полиција нема П тука. Пола од таксисти ме нади во шовозат се на полицајците колите. Не можеме контрола да направиме. Не, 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 не. Ние ќе најавиме контрола, на мобилен им кажуваат се што е диви, диво такси се трга и на терен немаш ништо. Не, не, не. Катастрофа е, наискрено, знаеш, ние покриваме, толерираме, ама знаат луѓето, знаеш, не е веќе за криење. Знам дека тие не се ја саглам. Не се, не се, стварно не се. Во време беа под лед, за малце ќе му се скинеше главата, ама како успева да се... Како успева да се излеча тоа? Во сите гадни приказки се замешани, да знаеш. Во градот, во гнасните приказки тие се. Тоа е. Дрога, тука се. Други глупости, тука се. Нешто хуманитарци па почнаа да изиграваат се во последно време. Ама ме? А да, хуманитарци, нешто кумој на празници, нешто. Има некој план децата, меѓутоа она на Фейсбук држат една мала група луѓе, ги побудале луѓе во со Фейсбукот.